Во ред, добре дојдовте сите на денешниот вебинар, односно панел дискусија на тема истражувања кои што имаат поврзано со медиумската писменост, критичко мислење и сите сродни теми. Ние сме спремни да почнеме со тоа што да ве предупредам дека настанот се снима, така што за било кој учесник тоа би требало да го знае, за да не дојдеме во колизија со желбата да ги зачуваат своите лични податоци и приватност. Настанот исто така го емитуваме на Facebook, на страницата на Критинг, и доколку би сакале, ќе биде супер ако и го споделите. Упс. Сеја, јас само да ја активирам мојата презентација, која што ќе биде... Се слушаме, да. Да. Океј, почнуваме. Ви благодарам за присуството. Јас сум Филип Стојановски од Фондацијата Метаморфозис и овој настан го организираме во рамки на деновите на медиумска писменост, како еден од многуте настани кои што членките на мрежата за медиумска писменост ги организираат по текот на оваа недела. Јас ќе го споделам екранот само за кратко, за да го представиме настанот. Share. А инаку би сакал да ви посакам добре дојде во име на Фондацијата Метаморфозис, во име на Евротинг, организацијата со која што заедно го водиме проектот со критичко мислење дограѓани со медиумска умешност, кој што е поддржан од Европската Унија, како и од сите учесници, односно панелисти во денешниот настан. Би сакал прво да ги представам, но пред да ги представам, само да ви известам дека обезбедуваме и превод на помеѓу македонски и албански јазик, со тоа што симултаниот превод е достапен преку копчето Interpretation на вашиот Zoom интерфейс. И таму, бидејќи немаше икончиња за македонски и албански, ги избравме германски и француски. Така што, ако сакате да го слушате разговорот на македонски, ќе си одберете германски, а ако сакате на албански, ќе одберете френч, француски. При тоа, исто така, може да зборувате на било кој од овие два јазици, а ќе биде преведено во спротивна насока од нашиот колега Валон, кој што е преведувач на стендбај. Но, ако има потреба, слободно кажете да ги подместиме и некои други подесувања на оваа тема, ако нешто не е во ред. Јас сега би сакал да ги представам и нашите денешни говорници. Тоа се панелистите кои што доаѓаат од неколку страни. Иван Стефановски од Центарот за европски стратегии Евротинг, Весна Никодиновска од Македонскиот институт. Весна Никодиновска од Македонскиот институт за медиуми, Ѓорги Митревски од Ресис, кој што ќе ги представи и резултатите од истражување кое што е направено од Ресис за АВМУ, и Петри Црачини од Цивил, Центарот за слобода, кој што ќе ни представи исто резултати од истражување на Цивил. Тука јас ќе го прекинам ова и ќе го поканам да не должиме
колегата Иван од Евротинг да го презентира истражувањето направено во рамки на проектот Критинг, како едно од трите истражувања кои што ние ги правиме во функција на осознавање на состојбите, а и поднатака за застапување на одредени промени во нашето општество. Повели Иван. Благодарам многу, Филип. Благодарам и за представувањето. Добар ден на сите. Јас накусо ќе ви презентирам дел од нодите кои што ги добивме работејќи заеднички со Метаморфозис во рамки на проектот Критинг, кој што ги организира овој настан. Како што спомена Филип, станува збор за три истражувања. Ова е второто истражување кое што Евротинг го направи со помош на Метаморфозис, се разбира. Јас ќе ви споделам презентација сега. Дали се гледа само презентацијата? Да. Да, гледате сите во реде. Океј. Значи, целта на ово истражување беше да се таргетираат новинарите и останатите медиумски работници, односно да се види, да се испита на некој начин значењето, присуството и свеста за критичкото мислење и медиумската умешност во медиумската индустрија, употребувајќи повеќе истражувачки алатки. Со тоа што уште на самиот почеток сакам да споменам дека дел од истражувачките алатки кои што беа употребени пред се анкетата која што одеше како онлайн анкета преку SurveyMonkey е ненаучна, има non-scientific, да не се доби впечаток дека станува збор за анкета правена на репрезентативен примерок од 1000 и нешто испитаници, бидејќи тоа е, нели, чини многу ресурси, многу време, многу пари, така што одевме со онлайн анкета и некои дополнителни истражувачки алатки. Меѓутоа, сметам дека како организација успеавме да ги доловиме главните елементи, разговарајќи со медиумските работници. Дел воведни слайдови пред да поминам на заклучоците и препораките, значи, согласно извештајот на Европската комисија од 2019 година, и ги сакам да потенцирам дека ово истражување, коротно истражување, е работен во 2019 година, нотира дека нема значителен напредок во подобрување на работните услови на новинарите, а голем дел од изворите на вести кои што циркулираат во медиумската сфера во нашата држава не придонесуваат за плурализам на ставови, перспективи или пак идеи. Идејата, една од целите на истражувањето беше да го анализира влијанието на состојбата на медиумите и медиумската писменост врз вештините кај самите новинари и останати медиумски работници да произведуваат квалитетни медиумски производи. Креирајќи го, структурирајќи го ова истражување, појдовме од некои четири водечки хипотези, кои што ги гледате во моментов на екранот. Значи, на првата хипотеза е дека нискиот квалитет на новинарски содржини се должи на економските и политичките притисоци врз новинарите. Втората дека нискиот квалитет на содржини се должи на контекстот во кој што новинарите оперираат, меѓутоа тука обрнувајќи посебно внимание на тријадата помеѓу бизнисот, криминалните и политичките медиумски интереси. Понатаму, дека нискиот квалитет на новинарски содржини се должи на нискиот економски стандард на новинарите и останатите медиумски работници. И последната хипотеза, дека нискиот квалитет на содржина е под големо влијание на целокупниот хабитус во кој што екзистираат и новинарите и останатите медиумски работници. Меѓутоа, пред се, средината во која што функционираат помладите новинари, поаѓајќи од предпоставката дека образовниот систем, оној формализиран образовен систем кој што креира новинари, не содржи, не им пружа доволно вештини на идните новинари. Во однос на методологијата, начнав нешто на самиот почеток, значи преку SurveyMonkey креиравме анкетен прашалник,
кој што беше дистрибуиран до повеќе од 300 новинари и останати медиумски работници, 101 одговорија на прашалникот, така што тој е примерокот врз основа на кој се изведени дел од квантитативните заклучоци кои што ќе ги видите подоцна, додека во однос на квалитативното прибирање и анализирање на податоци, се осврнавме на 5 полуструктурирани интервјуа со представници на медиумската и академската заедница, како и 3 посебни фокус групи, од кои што првата беше со новинари и уредници, друга со представници на институции кои што се некако инволвирани во медиумската сфера, како и со медиумските еснавски организации. Значи, ова се трите извори на податоци врз основа на кои беше изработено истражување. Во однос на некои начални наоди до кои што стигнавме, ќе презентирам дел од нив. Значи, првенствено, лошата економска состојба во која се наоѓаат медиумите се одразува со прилично слаб квалитет на новинарството во државата, пред се преку слабите продукти, а следствено на тој слаб интерес за вработување во таа сфера. Односно, се помал интерес за вработување во однос на минатото. Тука би сакал да го додадам и релативно нискиот интерес кон младите туку што матурирани средношколци да се запишуваат на студиите по новинарство. Додека во некои поубави времења пред 10-на 15 години имало и по 50-60 студенти на студиите по новинарство на правниот факултет, а потоа и на дел од програмите на приватните универзитети, денес таа бројка е навистина драматично помала. Во некои години таа оди под 10 запишани студенти. Понатаму, слабата финансиска состојба на медиумите ги прави медиумските работници лесно ранливи и подложни на директен или индиректен притисок. Тука сакам да напоменам дека и покрај оние согледувања во извештајот, во предходните извештаи на Европската комисија, мораме да нотираме дека во однос на слободата на изразување дефинитивно е направен голем исчекор по периодот од 2016-2017 година натаму, односно по промената на власта, и тоа е неспорно, и тоа го нотираат многу релевантни медиумски извештаи, но сепак и Европската комисија нотира дека има уште многу работа на таа тема за да се подобри состојбата. Политичките притисоци, како и манипулацијата со медиумски содржини за остварување политички цели, не дозволуваат развој на медиумската слобода и резултираат со култура на автоцензура, а нотираме дека е потребно и зајакнување на професионалните стандарди на онлайн медиумите, како и регулација на нивното регистрирање и финансирање. Откаде произлегува ова, сведоци сме дека во последните години има буквално наплив на разноразни портали, онлайн медиуми кои што многу често немаат импресум, многу е очигледно нивното поврзување со одредени политички партии, и оние на власт, и оние во опозиција, пласирање содржини кои што се непроверени, неавторизирани, кои што се своевидна плодна почва за лажни вести и невистини. Сега малку кон многу повизуелно представување на резултатите, направив селекција на оние најинтересни прашања за општата и за стручната јавност. Чува е само селекција од тие 30 и кусур прашања кои што беа пласирани преку прашалникот. Значи, на прашањето дали на новинарите во Северна Македонија има потребно градење капацитети за медиумска писменост, скоро половина, односно гледате 49,5%, велат дека потребно е редовно наградување на знаењата и капацитетите на новинарите, а дополнителни 45,5% велат дека е потребно значително да се зајакне медиумската писменост кај новинарите. Значи, преку 95% од анкетираните медиумски работници сметаат дека и текако име потребно наградување на капацитетите во однос на медиумската писменост. Само мал, маргинален, незначителен број од испитаниците сметаат дека вакви дополнителни обуки и вештини не им се потребни или пак одбиваат да одговорат на прашањето. Во однос на причините
според нив зошто атрактивноста на новинарската, на професијата новинар во Северна Македонија е во постојан пад, и тука да потенцирам дека испитаницата има можност да одберат до три одговори. Доминира перцепцијата кај нив дека ниските плати и лошите работни услови се примарниот фактор за падот на нивната, на атрактивноста на нивната професија. Дополнителен значителен број смета дека тоа е недовербата кон новинарската професија, недоверба во смисла на општата јавност кон новинарската професија, додека исто значителни, близу 55% сметаат дека е тоа падот на новинарските стандарди и слободата на изразување. Многу помал процент сметаат дека не се доволно заштитени при вршењето на својата професија, што од друга страна е нели позитивно, дека околу 4/5 од испитаниците се чувствуваат безбедно вршејќи ја професијата, и тоа е добро, особено бидејќи сме сите сведоци дека во минатото имаше сериозни физички напади кон одредени новинари, додека уште помал процент смета дека тоа е потешкотијата при наоѓање на работа како новинар, што е пак во мала контрадикција со резултатите од предходниот слайд. Во однос на притисоците кои што уредниците и новинарите ги трпат при вршење на нивната професија, дури половина од испитаниците сметаат дека политичките партии се најголемиот извор на притисок, додека околу 20% изворот на најголем притисок го гледаат кај бизнис заедницата. Еден многу помал дел, под нешто над 6% сметаат дека се тоа останатите државни институции, и еден незначителен процент дека се тоа надворешни, односно странски центри на моќ. Во однос на предизвиците со кои што се соочуваат медиумските работници при влегување во истражувачко новинарство, значи не во класично известување, туку повеќе во investigative journalism, огромен број, над 70% од испитаниците сметаат дека е тоа недостатокот на финансиски капацитети и нивната финансиска независност. Ќе повторам уште еднаш и во ова прашање, дозволени беа до три опции, така што се разбира има преклопување кај испитаниците. Недостатокот на човечки ресурси е детектиран исто како сериозна причина, и ова е бирал целосно на линија со мислењето на огромно мнозинство од новинари и медиумски работници, кои што сметаат дека не поседуваат доволно вештини, но и ресурси за практикување на истражувачко новинарство. Потоа тука е пристапот до информации од јавен карактер, меѓутоа значително е да се подлече дека по завршувањето на ово истражување беа донесени нови законски одредби во однос на пристапот до информации од јавен карактер, и врз основа на колегиот секторот кој што работат повеќе на Freedom of Information, како организација имаме неофицијални информации дека е подобрена респонзивноста на институциите во однос на барањата за слободен пристап, така што верувам дека доколку денес го поставим истото прашање, ова барче пристап до информација од јавен карактер би било многу, многу пониско. Тука се разбира се и заканите и притисоците кон новинарите, политиката на автоцензура и закани и притисоци, но за среќа на сите нас тоа е релативно пониско во однос на другите фактори. Во анкетниот прашалник вметнавме и неколку прашања кои што се однесуваат на предлог акцијскиот план за одлучна акција против ширењето дезинформации кои што го предложи владата. И интересно е што дури приближно 40% од анкетираните воопшто немаа слушнато за постоењето на предлог акцијскиот план, додека нешто над половина се запознаени со неговото постоење. Е сега, во однос на тоа, дали испитаниците сметаат дека наведените мерки ќе подобрат актуелната ситуација и притоа ќе зајакнат медиумската писменост и ќе го намалат ширењето на дезинформации, тука е интересна дистрибуцијата на одговори. Нешто над половината веруваат дека
ке овој предлог акцијски план ке резултира со статус кво, односно нема да има ниту сериозно подобрување, ниту сериозно влошување во однос на медиумската писменост или пак ширењето на дезинформации. Близу 30% сметаат дека акцијскиот план ке ја подобри состојбата, додека скоро 14% сметаат дека таа дека овој документ ке резултира со влошување на состојбата. Ви благодарам многу, јас тука ке застанам, се надевам дека не го пречекорив многу времето кое што ми беше алоцирано. Знам дека отидов над проектираните 5 до 10 минути. Благодарам многу, останувам нели до крај на настанот и стојам на располагање за прашања, коментари, сугестии и сум во очекување на презентациите од следните колеги. Само да направам stop share. Ви благодарам многу, останувам со вклучено видео, само одам на мјут за да не оптеретувам со шумови. Ви благодарам. Фала многу, Иван. Ние, доколку има некој предлог за брза сугестија, коментар или прашање, Ѓорги има. Повели Ѓорги, па потоа веднаш ќе преминеме на презентацијата од Весна. Повели Ѓорги. И јас имам прашање, Филип. Кратко. На повелете. Имам. Може Жане првин да праша, па после јас. Океј. Okay. Да, бидејќи се занимавам долго време со истражување на состојбата во новинарството. Вчера предложивме едни насоки за етика во истражувањата, за мислам ќе ги видите, ќе имате шанса да ги видите. Значи, дело тие насоки се однесуваат и на тоа дека секое истражување нели мора многу ригорозно да ги следи сите методолошки стандарди. Прашањето ми е поврзано со тоа, значи немам намера нели овај нешто многу да го критикувам, ама во контекст на кодексот сакам да поставам две прашања. Кога сте ги прашале новинарите што мисла дали треба да се воведе медиумската писменост, дали се доволно обучени, дали што подразбирале новинарите, како сте им го објасниле концептот медиумска писменост која сте ги прашале. Значи, што они разбрале? Оти ја мислам дека пошто е тоа сложен концепт, дека многу различно ќе го разберат. Така, соодветно на тоа одговорите нивни како ги толкувавте и и зошто истражувањето, целта на истражувањето вие да утврдите влијание на условите и така натака и така натака и како сте го утврдиле тоа влијание? Бидејќи влијанието подразбира многу посложен дизајн на истражувањето за да можете вие различни варијабли да мерите влијание кога ќе речете, кога ќе насловите истражување во истражувањето влијание, вие веднаш имплицирате на квантитативни методи и на дизајн кој возможува да мерите различни варијабли, а вие самите кажавте дека анкетата која што сте ја користеле прво не ги опфатила сите новинари. Значи не, немам намера, само сакам да укажам на некои аспекти што се битни кога правиме истражување и потоа кога ги презентираме истражувањата, затоа што кога од резултатите потоа некои мисли, а луѓето не знаат, и мислат дека ова што сте го правиле, на пример, важи за сите новинари во земја. Повели Иван, ако имаш брз одговор, ако не ќе го. Да, само накратко, прво сакам да и се заблагодарам на професорката за коментарите, бидејќи навистина доаѓа од личност која што се бави со овој тип на истражувања повеќе од 20-тина години, можеби и повеќе. А во однос на првото прашање, точно неможноста да им се објасни концептот на медиумска писменост при поставување на прашање, на прашањето сигурно придонесува за високиот квантум на одговори кои што велат дека им е дополнително потребна обука и тренинг. Едноставно самиот формат на прашалникот не дозволуваше екстензивно објаснување на концептот. Затоа ние тоа го правиме во ведните делови од самото истражување и ве упатувам да го прочитате.
А во однос на забелешката за варијаблите, апсолутно сте во право, целосно се согласувам и затоа потенцирав дека е сепак оне, особено квантитативниот дел од истражувањето, дека е non-scientific, бидејќи ниту имавме ресурси, ниту пак имавме аспирација да, да ги опфатиме сите новинари, но имавме ограничени ресурси, време и се обидовме да извадиме максимум од, од оние ресурси со кои што располагавме во моментот. Меѓутоа, во истражувањето сите овие недостатоци се до некаде опфатени. По секој случај, ви благодарам на забелешките и апсолутно се согласувам целосно со, со тоа што го кажавте. Моја сугестија за друг пат, во насловот не ставајте влијание и ставајте си огради. Додуша не е добро самите да речете дека е non-scientific. Оти секој истражување и на секоја невладина организација мора да се базира сепак на некои општо прифатени научни методи. Нема non-scientific истражување. Значи, за да биде веродостојно, мора да ги помине истите процедури. Во секој случај, окей, не сакам да, значи, не сакам да намалам вредноста на вашето истражување, сакам само најдобронамерно да укажам на Апсолутно, ви благодарам многу. А околу scientific и non-scientific нема да се сложиме, ама тоа во друга прилика ќе си поразговараме. Okay, фала. Дали, Јорги, ќе сакаш сега да, да интервенираш или да оставиме за... Да, кратко ќе биде моето, фала ти, Филип. Јас само кратко појаснување во однос на едно прашање. Видовме на презентацијата дека 40% од испитаниците не биле запознати со акцискиот план на владата, а на следниот слайд видовме дека 56% од испитаниците сметат дека документот ќе ја подобри состојбата. Прашање ми е дали 56 од тие кои што биле запознати или 56 од сите. Затоа што ако е 56 од тие што биле запознати е еден податок, а ако е од сите, тогаш значи имаме став на некој што може би него ни виделе документот да дават оценка. Чисто малце да се прецизира, да се прецизираат проценти од, од кој универзум се, се изнесени. Благодарам многу, Јурги, на прашањето. 56% од оние кои што рекле дека се запознае. Океј, во самиот документ се наведени овие нијанси во прецизирањето, но би сакал сега да продолжиме со представувањето на истражувањето на МИМ, за да, а потоа ќе имаме прилика да видиме уште две други истражувања кои што се исто така би можело да ги објасниме разликите во пристапот. За, и за на нашите учесници да им биде јасно дека постојат различни пристапи и додека е транспарентно она што се работи во секој истражување, ја и добро објаснето тогаш и се намалува можноста за недоразбирања при споредбите. Повели Весна. Добар ден на сите. Јас би сакала денеска да ги представам наудите, некои од наудите од последното истражување на Македонскиот институт за медиуми, со кои што сакавме да ги идентификуваме моделите на дезинформации, пропаганда и говорна омраза во медиумите и во јавната комуникација во Македонија, да утврдиме структурата и карактеристиките, политичката и економската подршка, како и нивното можно влијание. Јас на почеток да се оградам, ова е полуакадемско истражување, така што, ако веќе зборуваме scientific, non-scientific, така што да ставаме оградуште од почеток. Значи, традиционалните медиуми најчесто се возражуваат до отворен говор на омраза, барем во последните две години, таков е трендот. Најголем дел од дезинформациите и говорот на омраза се создаваат и се пренесуваат онлайн. Додека говорот на омраза се шири најчесто на социјалните мрежи, кај нас Facebook и Twitter се најпогодните социјални мрежи каде што се продуцираат и каде што се шират дезинформациите и говорот на омраза. Дезинформациите и говорот на омраза првенствено се шират поради тоа што политичкиот и медиумскиот систем овозможуваат услови за тоа. Како стигнавме до таму? Македонија има долга традиција на политичка манипулација со медиумите, што доживеа своевидна кулминација во периодот од 2008 до 2016 година, кога политиката и партијата
целосно доминира врз медиумската сфера, практично ги поклупја медиумите и во основа на проблемот е постојање на политичкиот клиентелизам меѓу власти и медиумите, што е болка на сите власти без исклучок, речиси. Изминатите години постоја многу финансиски механизми како државното рекламирање во подобните медиуми, политичкото рекламирање во медиумите, дури и директни финансиски инвестиции, се извинувам, не инвестиции, туку инјекции во некои медиуми. Беа купувани помали медиуми во кои што се пласира кампања од јавен интерес, тоа под наводници, кои што потоа ја фаворизираа власта. Во тој период онлайн просторот, онлайн сферата беше своевидно прибежиште за критичките медиуми, за критичките новинари. Меѓутоа, во исто време тогаш се отворија и онлайн медиуми, повеќе онлайн интернет медиуми, чија собственост не беше позната или пак беа регистрирани на офшор дестинации. Сето ова создаде една поволна клима за обстојување на медиуми, чии што уредувачки политики покажува отворена наклонетост кон некои центри на моќ, политички центри на моќ, кои што шира пропаганда, дезинформации и мисинформации во нивна корист. Некои од причините кои што аналитичарите ги истакнуваат за обстојувањето на говорот на омраза се праксата на неказнивост и непостапување на институциите. Некои судови пак не ги третираат интернет медиумите воопшто како медиуми. Тоа е дополнителен проблем. Понатаму, голем проблем е што голем дел од публиката практично, која што се почесто ги користи интернет медиумите како изворни информации, како и социјалните мрежи, нема доволно вештини и умешност да ги разликува професионалните и квалитетните информации и вести од дезинформациите, мисинформациите и пропагандата. Јас би сакала да истакнам два податок од истражувањето на Советот за етика во медиумите на Македонија и на Хелсиншкиот комитет, кои што некако зборуваат за медиумскиот контекст во кој што се информираме изминативе две години. Мислам, изминативе две години, нашето истражување се фокусираше практично на изминативе две години. Според СЕМ, во 2019-2020 година, најголемиот број прекршувања на професионалните и на етичките стандарди се однесува на членот 1 од Кодексот на новинарите, со кој што се бара објавување на точни и проверени информации. До јуни 2020 година, од вкупно 84 одлуки на Комисијата за жалби, 36 биле претежно за портали што го прекршиле членот 1. А во 2019 година, 83% жалби се однесувале на интернет порталите. Што се однесува до говорот на омраза, Хелсиншкиот комитет утврдил дека социјални, како што веќе спомнав, социјалните мрежи, Facebook и Twitter се најпогоден канал каде што се шират, каде што се шири, се продуцира и се шири говор на омраза. Најмногу врз основа на етничка, политичка припадност, сексуална ориентација, родов идентитет, во последно време и врз основа на здравствена состојба. Во текот на март 2020 година биле регистрирани за 100% случаи повеќе од колку изминатиот период минатата година, чисто колку за илустрација. Инаку, во судската практика од 2016 до 2020 година има само еден судски предмет заведен во основниот кривичен суд поради ширење расистички и ксенофобичен материјал по пат на компјутерски систем. И тој предмет е се уште во фаза на постапување. Во нашето истражување идентификувавме 5 модели на медиуми, групи на медиуми и поединци кои што шират дезинформации, пропаганда и говор на омраза, доминантно во онлайн просторот, бидејќи традиционалните медиуми, многу мал број од традиционалните медиуми, не објавуваат вакви содржини систематски начин. Во првиот модел ги издвоивме поголемите онлайн редакции кои што одржуваат политичко-клиентелистички врски со центрите на моќ и честопати координирано шират дезинформации и пропаганда во нивна корист. Значи, ги има и на двете страни. И опозициони и провладени медиуми, и групи на медиуми имаат поголеми редакции, некои од нив работуваат и новинари со долгогодишно искуство, имаат и транспарентно собственичтво, импресум во последниве години, за разлика од периодот до 2016 година. Имати солидна финансиска одржливост, главна карактеристика е тоа што шират информации, пропаганда во корист на центрите на моќ со други медиуми со кои што делат исти идеолошки гледишта на координиран начин.
Така, например, чисто група онлайн медиуми кои што подржуваат исти политички идеолошки гледишта споделуваат еден ист текст или фотографија, например, ист наслов, може би никогаш има мали нијанси разлика во насловот, за кој што подоцна ќе се потврди дека е дезинформација или мисинформација. Вториот модел се мали онлайн медиуми од таблоиден тип, кои што апологетски шират дезинформација и често и говор на омраза, за подршка на одредени центри на моќ. Овие медиуми, тоа се обично мали редакции или пак редакции раководени од еден човек, кој што истовремено може да биде и собственик и новинар во медиумот, човек-редакција, имаат силни политички идеолошки гледишта, не ги објавуваат информациите за собствеността, немаат им пресум, имаат ограничен рейтинг и влијание врз публиките. Некои од нив објавуваат содржини што не ги почитуваат ниту новинарските, ниту етичките и професионалните содржини. Значи, изобилуваат со сензационализам, шокантни вести и наслови, објавуваат спекулации, навреди, говор на омраза. Содржините може да бидат пренесени, често ги пренесуваат на разговорлив јазик, некарактеристично за новинарските форми и жанрови, често и со намера да дискредитираат јавни личности. Тоа се користат и се користат за споделување на своите информации, ги користат за споделување и страниците на социјалните мрежи, каде што коментарите од корисниците не се администрираат. На некој од нив има и голем број реклами, што е еден интересен податок. И покрај тоа што ги нарушуваат етичките и професионалните стандарди, значи кај нив може да се најдат голем број на реклами од познати домашни брендови и големи компании. Во третиот модел спаѓаат познати личности кои што преку разни онлайн канали шират говор на омраза, навредлив и недоличен говор на политичка и на националистичка основа. Тоа се политичари, новинари, бизнисмени, инфлуенсери, кои што може да бидат извори на дезинформации, на говор на омраза, чии што објави понатаму се пренесуваат на социјалните мрежи. Тие може да користат повеќе платформи за пренесување на своите ставови и пораки, кои освен навредлив и недоличен говор, на политички и на националистичка основа содржат и говор на омраза. Неколку поранешни новинари со многу следачи на Facebook, на Twitter, на YouTube имаат своји веб страници, пишуваат колумни за медиуми, за други интернет медиуми или пак имаат емисии на медиумите. Како четврт модел ги издвоивме групите на социјалните медиуми со политичка или националистичка заднина. Некои Facebook страници имаат и до десетина илјади членови, политички и етнички се мотивирани, особено во кризни периоди, особено во периоди пред избори се рестартуваат, се рестартираат. Разновидноста на темите што генерираат членство на овие страници на групи на социјалните мрежи доаѓа од поделеноста на општеството по политичка, етничка, религиска основа. Дезинформациите и пропагандата продуцираат дезинформација и пропаганда практично се продуцираат и преку теориите на заговор, поврзани со корона кризата, различни антиваксерски движења, теории за влијанието на 5G, светски влијателни личности како Бил Гејтс, Сорос и слично. Сите овие наративи се испреплетени со дневната политика. И како последен пети модел, ние ги одвоивме индивидуалните објави и коментари на социјалните мрежи со недолична содржина на политичка, национална, сексуална и на друга основа. Речи се сите медиуми, традиционалните онлайн медиумите, ги споделуваат своите содржини преку социјалните мрежи, каде што коментарите под објавите често и не се администрираат. И ова представува уште еден слободен простор за ширење на секаков вид на информации, дезинформации, говор на омраза, со многу националистичка реторика, навреди, закани и така натаму. Инаку годинава беа забележени напади и дискредитации на новинари, особено на новинарки врз основа на пол, како што беа случаите со Мирослава Брн, со Мери Јордановска, Искра Коровишовска. Верувам дека сите сте запознати со тие случаи, да не навлегувам во објаснување. А говорот на омраза често се шири и кон лица кои што не се познати јавни личности во општеството, ниту пак се носители на јавна функција, така има пример еден со корисничка на Facebook која што на својот личен профил напишала статус против одржувањето на пример на свадбини веслоби во периодот додека траеше корона кризата, така што под статусот беа забележани 270 коментари во кои има говор на омраза како и повици за насилство врз девојката.
Ова беше само еден пример на говор на омраза што се шири кон, кон лица кои што воопшто не, не се јавни личности. Нешто како заклучок, причините за создавање и за ширење на говорот на омраза, дезинформациите и пропагандата преку медиумите најчесто се поврзани со, најчесто лежат по поврзаноста на медиумите со политичките и со бизнес центрите на моќ. Темите произлегуваат од долгата историја на политичка и етничка поделеност на општеството и вообичаено се засилуваат во кризни или во предизборни периоди. Избувнувањето на кризата, предизвикана од коронавирусот во почетокот на 2020 година, се поклопи со периодот пред одржување на парламентарните избори и овие теми се беа особено погодни за продуцирање и споделување дезинформација и говор на омраза на политичка и на етничка основа, дури и врз основа на здравствена состојба. Дури и тие онлайн медиуми кои што во континуитет, мислим дека ова е особено важно да се истакне, а кои што во континуитет ги прекршуваат професионалните етичките стандарди, имаат понекогаш имаат многу повеќе реклами од други интернет медиуми кои што news интернет медиуми. Така што тука сметаме дека особено е важна општествената одговорност на, на големите компании. Значи треба да бидат свесни за тоа каде се рекламира, треба да бидат свесни за вредностите на вистинското професионално новинарство. Инаку за да се заштитат граѓаните од влијанието на непрофесионалните и неетичките медиуми, медиумската заедница и граѓаните треба да ги подржуваат и треба да ги искористуваат само регулаторните механизми. Сметаме дека ова се покаже како особено ефикасен механизам, особено ефикасен начин за справување со дезинформациите. И уште последна работа која што би сакала да спомнаме дека говорот на омраза, сметаме дека треба да се мониторира, треба да се препознава и треба да се санкционира, бидејќи регулативата постои, меѓутоа потребна поголема ангажираност на институциите, кои што во целиот овој период, како што го спомнав случајот погоре, за таја барем за оваа тема. Благодарам. Благодарам многу, Весна. Сега ќе го поканам Ѓорги Митревски од РЕСИС да ги презентира накратко истражување, резултатите од истражувањата кои што РЕСИС ги направи за како дел од програмата на АВМУ за осознавање на состојбите во медиумската сфера. Повели Ѓорги. И благодарам, Филип. Ние слушавме две интересни многу истражувања. Пала, Весна и Иван. Сега и трето, се надевам не се уморивте. Јас имам 15 слайдови, но нема да навлегувам во детали, само најинтересните работи и во интерес на времето. Само да направам share screen. Ovoj, share, dobro. Da li go se gleda prezentacijeta, tako? Da, se gleda. Da, dobro. Ja se prezentiram podatoci koji što se dobijeni od dve različni istraživanja, znači jedna kombinacija na podatoci od dve različni istraživanja, двете спроведени кон крајот на минатата година, едното во декември 2019 година за потребите на агенцијата, а едното кое што за потребите на ОПСЕ и на агенцијата беше спроведено неколку месеци претходно во септември. Во однос на методологијата нема посебно да се задржувам, двете истражувања се на репрезентативен стратифициран примерок, значи квантитативни истражувања, едното врз база на телефонско интервјуирање, другото теренско интервјуирање. Двете истражувања беа обемни и покрија повеќе теми, а ние комбиниравме некои податоци од двете истражувања кои што ќе бидат интересни за наш, за денешната наша дискусија. Навики на користење на медиумските содржини, овде ќе презентираме само еден слайд, кој што има намера да ни укаже на влијанието на интернетот и на современите комуникацијски технологии врз навиките на користење на медиумските содржини, затоа што во понатамошниот тек на презентацијата ќе забележиме дека токму променетите навики благодарение на интензивното користење на интернет придонесуваат кон многу промени во однос на користење на медиумите и ставови за медиумите на
на публиката. 80 истражувањето покажа двете истражувања практично покажа истината дека 83 околу 83% од публиката секојдневно или неколку пати неделно гледа телевизија и знаеме дека телевизија како и што очекувавме телевизијата е доминантен медиум од традиционалните медиуми, но истражувањето покажа дека исто така преку 80% или 82% од популацијата секојдневно или речиси секојдневно пристапува на интернет, значи фреквент подеднаква фреквенција на користење на интернет како медиум исто како и како и телевизијата. Уште повеќе што 72% од интернет корисниците, значи од оние кои што користеле интернет, пристапуваат на интернет преку мобилен телефон, што а само 38% преку компјутер или лаптоп, што укажува на да на интернетот и динамиката на користење на интернетот како медиум. Секако, како што се очекуваше, користењето на интернет е интензивно или позастапено кај младата популација. Оно што е интересно од сегментацијата на публиката, кога спроведавме сегментација на публиката, ова така наречена млада популација се испадна дека е популацијата на возраст од 15 до 49 години. Значи популацијата до 49 години во огромен процент секојдневно или речиси секојдневно користи интернет. Ако 97% од популацијата на возраст од 15 до 18 години користи секојдневно интернет, дури 77% од популацијата на возраст од 40 до 49. Ова се само набрзи на некои факти околу користењето на интернет, затоа што ќе видиме како тоа се одразува врз во понатамошниот тек на презентацијата, како тоа се одразува врз критичката свест и ставовите на публиката, односно стратегиите на однесување кон медиумските содржини. Овде неколку слайдови само ќе прикажеме, кои се однесуваат на изворите на информирање за домашните настани и актуелности, перцепции за домашните медиуми, ставови за телевизиите посебно измеривме, ставови за порталите, негативни содржини кои биле забележени на социјалните медиуми и еден интересен слайд за стратегии кои што публиката ги применува за проверка на вистинитоста на информациите, што е посебно во прилог на нашава денешна дискусија. На левиот слайд може да видите дека публиката подеднакво за домашните настани и актуелности во подеднакво голема мера се информира и од телевизија и од интернет. 76% од испитаниците потврдиле дека на секојдневна основа за домашните настани и актуелности се информираат од телевизија и исто толков процент потврдиле дека секојдневно се информираат од интернет. За популацијата на возраст од 15 до 30 години интернет е доминантен извор на информирање, а телевизијата е второстепен извор на информирање за домашните настани. Балансирано користење на интернет и на телевизија, односно подеднакво информирање и проверување на податоците или на информациите на двата медиуми, забележуваме кај популацијата на возраст од 30 до 50 или до 49 години и секако популацијата по возраст на 50 години како доминантен извор за информирање има домашните телевизии. Кога зборуваме информирање од интернет, тука има различни можности за информирање од интернет. Најчесто застапувано е информирање од постови на социјалните мрежи. Значи 89% од публиката која се информира за домашните актуелности и настани од интернет се информира од постови на социјалните мрежи. 55% од агрегатори на вести како TimeMK да речеме, а 48% директно од страниците на домашните онлайн портали и 37% повторно телевизии, но од онлайн изданијата, односно од веб страниците на домашните телевизии. Секако, овде на десниот слайд е прикажано сегментација во однос на возраста. Популацијата над 50 години помалку користи интернет и следствено на тоа и помалку се информира од интернет медиумите.
Во истражувањето во септември ги запрашавме испитаниците дали домашните медиуми различно информираат за едни исти настани. Домашните медиуми. Голем дел од публиката не е задоволна од начинот на кој се информираат домашните медиуми и ќе видиме дека најголема недоверба публиката има кон домашните ТВ канали. 42% сметаат дека домашните ТВ канали различно информираат за едни исти настани, често тоа го прават, а 26% дека тоа секогаш го прават. Втори на листата се информативните портали. Значи, подеднакво, недоверба и кон телевизиите, и кон информативните домашни портали. Во истражувањето, теренското истражување, беа измерени ставовите на публиката за традиционалните и за онлайн медиумите. На левиот слайд ќе ги видите одговорите на испитаниците во однос на ставовите за телевизиите, за домашните телевизии. Карактеристично е дека публиката во голема мера не верува во информациите што се објавуваат на домашните телевизии. Кога гледам вести на домашните ТВ станици, главно верувам во информациите што се објавуваат и гледате дека еден значаен дел од публиката воопшто не се согласува со оваа изјава и малце поголем дел се согласува. Овде имаме поделеност на мислењата. Иако сите се сложуваат дека телевизиите треба да бидат слободни од било каков облик на влијание и да бидат објективни и кредибилни, и исто така публиката се сложува со ставот дека телевизијата е многу влијателна во формирање на јавното мислење за политички и за други важни обществени прашања. Но сепак, голем дел од публиката или ставовите се поделени, голем дел од публиката не верува во информациите што се објавуваат на телевизиите. Не е многу подобар ставот и кон информативните портали. Повеќе од половина, значи речиси 60% од испитаниците сметале дека вестите што се објавуваат на порталите, на македонските информативни портали, се политички обојни. Исто така, поголемиот дел сметаат дека порталите што објавуваат вести за домашни настани објавуваат конструирани и неточни приказки. Овие податоци, овие наоди значено укажуваат на ставовите на публиката и на недовербата кон информациите што ги добиваат, без разлика дали од телевизиите или од информативните портали. Во телефонската анкета која што беше спроведена 2 месеци подоцна, ние измеривме низ противставени ставови со цел да измериме да измериме онај сооднос на традиционалните наспроти новите медиуми, односно телевизиите наспроти информативните портали. На домашните онлайн портали можам многу побрзо и понавремено да се информирам за дневно политичките настани во земјава. Забележите дека поголем дел од публиката, значи речиси половина, 48% од публиката смета дека на домашните онлайн портали може побрзо и понавремено да се информира за дневно политичките настани. И исто така, повеќе од половина од публиката смета дека домашните онлайн портали овозможуваат двонасочна комуникација, односно коментари, јавна расправа за важни теми, кои што како методи се невозможени на телевизијата како традиционален медиум. И во таа смисла гледаме одредено фаворизирање на информативните портали, барем во оваа насока, наспрема телевизиите. Текстовите и покривањата на дневнополитичките настани на домашните онлайн портали се со понизок квалитет од текстовите и известувањата во традиционалните медиуми. Овде имаме подеднакво поделен став, колкав дел од публиката се сложува со овој став, толкав дел од публиката не се сложува. Повторно ни укажува, ни го потврдува на сомневање дека телевизијата во последниот период и повеќе други истражувања тоа го покажуваат, дефинитивно не е најдоверливиот најдоверливиот медиум за информирање. Информациите што се достапни на домашните онлайн портали се поверодостојни од информациите што ги добиваме од другите традиционални медиуми и за овој став
повторно из ова и во однос на ова повторно наставовите се поделени на публиката. Така да овие неколку изјави доволно добро ние ги илустрира ставовите на публиката за информативните портали и за телевизиите. Публиката забележува негативни содржини на социјалните мрежи, конструирани и лажни информации што намерно ги шират групи и поединци заради политички и други цели. Публиката смета дека многу често, 30% од публиката смета дека многу често ова се случува на социјалните мрежи и исто толков дел смета дека понекогаш се случува. На социјалните мрежи многу често, како што беше и примерот на што го покажа Весна во претходното истражување, се забележуваат навредувања, омаловажувања, закани врз база на политичка, национална и друга основа, а исто така навредувања, омаловажувања и закани врз основа на сексуална ориентација, родов идентитет и така натаму. Останува на крај како епилог да се запрашаме кои се стратегиите на проверка на вистинитоста на информациите кои што публиката ги добива, и тоа е во самиот корен на проблемот на медиумска писменост, завлегува одговорот на ова прашање. На слајдот ќе видите дека кога забележува суштински разлики во информирањето на медиумите, луѓето во нашава земја најчесто ги проверуваат информациите низ разговори со блиски луѓе, со членови од семејството, пријатели, или барат мислење од други луѓе. Дури 52% го користат овој метод на кларификација, или како да го наречеме, на проверка на вистинитоста на информациите, што исто така укажува за состојбите. Само мал процент, помалку 20%, самите истражуваат и прават споредби со информации од други релевантни извори. И исто така мал процент, 24%, ги споредуваат објавените прилози и прифаќаат дел од содржините, а отфрлаат дел од содржините, односно критички се однесуваат кон информациите што ги добиваат во медиумите. И последниот слайд се однесува на она активна компонента или активна димензија на граѓанска активност или медиумска активност на публиката, односно учество во јавната сфера, да во главном се сведува на споделување на линкови и информации на социјалните мрежи, повторно во однос на своите мислења, или постирање лични коментари на социјалните мрежи, коментари на веб страници и на информативните портали. Ова беа накратко наодите. Јас се извинувам ако многу на брзина ги претрчавме, ама да представиме што е можно повеќе податоци во едно кратко време. Ви благодарам. Благодарам многу, Ѓорги. И што може да заклучиме вака на прв поглед, дека за да го подобриме нивото на медиумска писменост, треба да ги најдеме оние инфлуенсери во семејството, кои што секој им се обраќа за да ги проверат податоците од медиумите. Да, многу интересно, затоа што во ера на информатичко општество презентацијава, започнавме со презентирање, со давање на факти дека 72% од популацијата е нонстоп на интернет, а на крај проверка на информациите ги добива во комши и со пријателите во семејството. Малце контрадикторни информации знам, ама овие се научно проверени на одите. Да, мислам не се контрадикторни заради тоа што веројатно нормално е во нашата, како да кажам, човечка традиција да имаме некои инфлуенсери кои што ни се блиски и кои што им веруваме. Така што ако успееме да го најдеме тој профил, па да ги вклучиме во обуки за медиумска писменост. Мрежата за медиумска писменост има само многу. Кратко да додадам, Филип, не се контрадикторни, јас се согласувам, мислам не е, луѓето ги градат ставовите за се околу себе низ интеракција со други луѓе. Не само од информирајќи се од медиумите. Значи, за да ти го интерпретираш значењето од некоја содржина што ја гледаш, треба помош ако не можеш сам. Ама најтешко е да сам да пребаруваш извори и други кредибилни, најлесно ти е да прашаш некој околу тебе. Да. Тоа е објаснувањето. Благодарам. Точно. Фала ви многу. Сега ќе го замолам Петрит да го представи и истражувањето на Цивил, кое што е на некој начин
ги покрива овие теми, ама е релативно, како што е мојата перцепција, пофокусирано на еден историски период од оваа година. И ќе препуштам на Петрит да не трошаме време да го сподели своите сознанија и од цивил поточно и потоа да ја отвориме дискусијата за сите. Добро, добар ден на сите. Посвеже периодот, бидејќи цивил редовно, нели, секогаш кога има изборни процеси, го мониторира целиот изборен процес од самото распишување на изборите, па се до окончување на изборниот процес, односно до конституирање на парламентот. Тоа што можам да го кажам дека ова истражување кое што е комплексно, не опфаќа само делови кои што се однесуваат на медиумската сфера, цивил ги набљудува, мониторира, истражува односите и во изборната администрација, начинот на кој што се спроведуваат изборите на гласачките места и така натаму, но еден сегмент секако дека се посетува и на начинот на кој што се одвива изборната кампања во медиумите. Во тој сегмент ние се обидовме, освен тоа што се потпревме на ресурсите кои што веќе ги има во обштеството, односно организации кои што работат на проверка на факти, медиумски организации, нивните наоди, значи, собиравме и од таму искуства и примери, но тоа што ние го направивме и мислам пред се ме радува дека е комплементарно на сите овие начини на истражување и доаѓање до некои парчиња на вистините за медиумската сцена и за начинот на кој што се одвива јавната комуникација кај нас. Ние се обидовме да употребиме една методологија, професорката знае, тој ни го предавала кога сме учеле за начини како се спроведуваат истражување, се обидовме низ квалитативна методологија, односно низ методологија на снежна топка, да ги следиме случаите на објавување на дезинформации или говорна омраза, или таков тип на нарушување, да речеме, информацијски нарушување, каква што е дефиницијата на Советот на Европа, и да видиме како тие се однесуваат од нивното предпоставено изворище преку оние кои што ги споделуваат до финалните реципиенти. Земавме еден широк спектар на предпоставени изворишта. Тоа се профилите на кандидатите кои што се надпреварува на изборите. Тоа се профилите, страниците на социјалните медиуми, но и на веб страниците на медиумите од Македонија, кои што, нели, ја покрива медиумската кампања за време на изборите. Се фокусиравме исто и на страници и профили на јавни личности кои што посредно или непосредно учествуваа во кампањата. Но исто така, наш предмет на интерес беа и страници и профили кои што се делумно анонимни и затскриени и кои што послужија во оваа кампања за да низ нив се врши одреден вид на политичка пропаганда. Кога ќе разгледаме од целото тоа море на информации, секако дека немавме претензии да бидеме најточни на светот, бидејќи е невозможно да се процесира низ некаква методологија еден квантум на содржиње кој е над, не знам, десетици, стотици илјади содржини, но еден тим од 8 истражувачи на цивил и повеќе од 20 долгорочни набљудувачи секој дневно ги следеше објавите од овој тип. Потоа следевме како се однесуваат содржините и нивните споделувачи, односно се обидовме да детектираме дали има организирани структури или редовни споделувачи и коментатори, дали има оркестрирано содржување, ширење или реагирање на содржините и други неприродни начини на создавање или на дополнително помагање за создавање на поголемо влијание на тие содржини. И преку овој метод, за време на предизборната кампања, за овие предвремени парламентарни избори кои се одржаа на 15 јули, тимот на цивил успеа да документира над 80 случаи, значи, внимајте, не се работи за содржини,
туку случаи на оркестрирано споделување на содржини кои содржат клевети, дезинформации, наведи или говор на омраза, најчесто во некаква комбинација на овие категории. Тоа значи или да го упростиме во некакви поразбирливи бројки за граѓаните, во 21-дневна кампања, просечно имало најмалку 4 обиди дневно од оние што ние ги документиравме, тоа е мал дел од оној универзум, за организирано или оркестрирано делување на јавната дебата со објавување или проширување на содржини кои потикнуваат омраза или имаат за цел дискредитација на одредени кандидати или политички објави, или пак се содржини кои содржат дезинформации, лажни вести, воопшто не кореспондираат со истината, или пак, она што го каже и Весна, дека неретко беа цел на овие напади или на овие обиди за оцрнување, беа и луѓе кои што воопшто не учествуваа во изборниот напред. Сега, ако разбиеме во бројки, видовме над 14 случаи кои што се поврзани со дезинформации, 28 случаи каде што има директни индици за говор на омраза, повици за убиство или насилство кон политичари учесници во кампањата. Во 21 од овие случаи жртви на вербалното насилство се новинари, активисти, интелектуалци или други јавни личности, субјекти или организации, а во неколку случаи забележавме граѓани кои што воопшто не се јавни личности, ниту пак учествуваат во изборниот процес, но беа цел на напади поради искажани ставови и мислења. Во 12 случаи забележавме содржини кои потикнуваат дискриминација и смевање или говор на омраза на етничка или верска основа, а во 6 случаи омраза врз основа на родова или сексуална припадност. Објавите не се само упатени кон политичките противници, ова сакам да го нагласам уште еднаш, од новинари и медиуми, граѓански организации, активисти, истакнати стручњаци во разни области, па се до обични граѓани беа цел на напади во оваа кампања. Нашата организација беше и мета и на физички вандализам, директни телефонски закани, а во постизборниот период и предмет на јавни закани со оружје од некои личности. Овие случаи овој случај го осуди Сдруженијето на новинари на Македонија. Сега, за да, нели, да не разговараме многу за тоа што се има во ова море на црна пропаганда, би сакал да ги нагласам за клучоците до кои што ние дојдовме преку оваа анализа, која што се подпира делумно на ова квалитативно истражување, односно следење на содржините од црната пропаганда, од изворите па се до финалниот, како да речеме, дисеминатор или сејач, па и реакциите на публиката. Дојдовме до неколку заклучоци за општата слика, за тоа што ни се случува. Мислам дека во голем дел се согласуваме со предходно искажаните наоди од другите организации и истражувачи, а подоцна можеме да кажеме нешто и за препораките како да излеземе од овој, како да речеме, магепсан круг, но верувам за тоа ќе имаме и друга прилика во вториот круг на дискусијата, се надевам. Филип, што се однесува до заклучоците, обшта констатација дека подобрувањата во сферата на медиумските слободи и во некои аспекти на известувањето на влијателните медиуми, која што се констатира во овие неколку последни години, пред се преку отсуство на отворена тенденциозност и навивање на мејнстрим медиумите и во телевизиите, за жал не донесла значајно поместување во начинот на известување на изборите, и дека евидентна експлозија на содржини во кои доминираат пропагандата, дезинформациите, омразата, пред се во сферата на онлайн медиумите и на социјалните мрежи. Тоа произведува дополнителна политичка поляризација и поделби помеѓу граѓаните, кои понатаму се манифестираат преку говор на омраза, закани и повици за насилство, па и реално насилство. Уште позагрижувачко е што омразата од виртуелниот неретко се прелева и во вистинскиот свет и дека резултира со не така мал број на инциденти, директни закани со оружје, физички вандализам,
физички напади и насилство, а да не зборуваме за повеќето случаи на жесток говор на омраза и кон учесниците во политичката трка, но и кон луѓе кои што воопшто не учествуваат на изборите. Во овој контекст мораме да нагласиме дека Северна Македонија нема доволно силни механизми за справување ниту со дезинформациите, а во пракса се покажува дека ниту тоа што го имаме како механизам за борба против говорот на омраза се употребува соодветно и во онаа мерка во која што би можело да влијае на намалување на ова кривично дело или на серија од кривични дела кои што се поврзани со омраза. Мали, но недоволни успеси се постигнати во сферите како што се медиумската саморегулација, ефектите се за жал ограничени, бидејќи голем дел од создавачите на овие пропагандистички и подпалувачки содржини воопшто не се дел од саморегулаторните механизми, ниту пак ги признаваат и почитуваат нивните одлуки. Години наназад и во овој изборен процес детектиравме дека редакциите не представуваат тоа што би требало по дефиниција да бидат филтри за селекција, анализа и обработка на информациите и ставовите, туку најчесто само ги пренесуваат. Студијата и медиумските платформи, наместо арени за дебата и соочување на аргументи, се претворија во гладиаторски арени за меѓусебно надмудрување, навредување, клеветење. Тоа се случува во ТВ студијата, потоа врз тоа се налепуваат групите на портали кои ја поддржуваат едната и другата страна, кои што од самата дебата изнесуваат една слика едниот, една слика другиот. Значи, на вистина е абсурдна ситуацијата во која што се наоѓаме понекогаш. И дека ако се иземат неколку медиуми, политичката понуда, понудата на актерите, речи си да не беше предмет на дискусија, анализа, толкување на стручњаци, посуштинско влегување во остварливоста на ветувањата. Ние добивме медиумска кампања, каде што доминира аудиобомби, црна пропаганда, дезинформации, клевети, омраза. Значи, граѓаните не добија можност да направат информиран избор, што е еден од клучните критериуми за вистински демократски избори според она што го знае демократијата како правила и го омедила во некакви меѓународни документи. Но недостатокот на информации не е прашање само на лош избор на содржини, и самите политички опции, како малку беа тие кои што навистина еманираа некаков обид да се дискутира за понудата, многу повеќе беа фокусирани на меѓусебни конфронтации. Од тука би завршил со нашите заклучоци од она што го видовме како се одвиваше јавната комуникација за време на изборниот процес, дека одговорноста за недостатокот на јавната дебата, за понудата и минималното присуство на квалитетни информации во медиумскиот свет треба да биде споделена. И меѓу оние некреативни политички елити кои понудата ја заменуваат со деградирање на јавната комуникација и омраза кон противникот, медиумите кои што исто се фактор и дел од виновниците кои наместо да бидат артикулатори на јавниот интерес и да инсистираат на понудата и на расчленување на таа понуда, стануваат заложници на центрите на моќ и нивни орудија во манипулација со граѓаните и јавното мислење. И третиот фактор кој што треба да преземе дел од вината се институциите. Тука зборувам пред се за институциите од областта на правосудството, обвинителството, судовите, кои преку недействување во доменот на насилството и говорот на омраза, создаваат атмосфера во која јавноста добива впечаток дека тоа е поисплатлив начин да се дојде до успех во политиката, во економијата, во било која обштествена сфера, отколку тоа да биде низ некаква конструктивна јавна дебата во која што се изложуваат факти и аргументи и граѓаните имаат можност да донесат информирани заклучоци и да донесат информирани одлуки. Тоа е, се надевам дека не бев подолго до станатите, но и ќе имаме можност, се надевам и во вториот круг на дискусија, за препораките да поразговараме малку и за решенијата како да излеземе од овие состојби.
Благодарам, Петрит. Во врска со ова набројување на сите засегнати страни или фактори кои што доведуваат до оваква ситуација, која што беше доведена до некое абсурдно ниво баш во време на изборите и тоа во време на здравственава криза, може да се навратиме и на сознанието од Весна, која што ги спомна рекламите, дека, значи, јас би ги додал тука и собствениците на медиумите, но и огласувачите, кои што, колку што јас барем имам сознание, не дискриминираат во однос, да го кажеме тоа така, или немаат критериум базиран на етика и на обштествена одговорност при поддржување на одредени медиуми, бидејќи гледаме дека медиуми кои што шира дезинформација сепак добиваат реклами и финансиска поддршка. Така што јас би отворил дискусијата прво за прашања од сите наши учесници, а понатака и меѓу панелистите, доколку имаме за тоа интерес од сите учесници. Повелете. Не гледам некој да дава само момент. Или мафнете со рака, или дигнете рака во чатот, а за тоа време Ѓорги повели. Во врска со тоа дали агенциите кои што ги спроведуваат маркетинг, плановите маркетинг кампањите на своите клиенти се грижат за сите овие феномени. Од досегашното искуство и наше и светско, јасно е дека има прецизно определен начин како се дизајнира маркетинг стратегија и како маркетинг стратегија се екзекутира, да наречеме, и сите варијабли кои што се користат во врска со тоа се како рич или досег до публика, профил на публика во однос на демографија, во однос на сите критериуми, значи маркетинг кампањите се дизајнираат за да се стигне до корисници, до корисници на нашиот производ, доколку сме огласувачи. И во тој домен, целата маркетинг индустрија функционира во паралелен свет, во светот на либералното капиталистичко општество, каде што зголемување на потрошувачката или зголемување на профитот е зголемување на успехот. И тука за тој механизам нема никаква етика во принцип, затоа што тој е механизам на чисто прагматичен принцип воспоставен. Сите методи кои што се користат, а имат длабоко развиени до суптилни мерки методи, за кои што имаме веќе и цели институти, што ги развиваат, како еден кој што порано, еве јас работев, кои што ги развиваат и кои што ги практикуваат, и во целото тоа нема оваа димензија за која што ние зборуваме. Колку сакав само малце како овервју на ситуацијата. Аха, Петрит, само момент, Весна прва дигна рака. Повели, Весна. Јас не знам дали има на дебатава никој од СЕМ, од Советот за етика во медиумите или од Сдруженијето на новинари, затоа што кога се подготвуваше регистарот на онлайн медиуми, кои што ги почитуваат професионалните стандарди, мислам дека течеа разговори со Стопанската комора на Македонија, со која што беше токму ова дискутирано. Мислам, тоа може да се најде меѓу документите на семинар ЗНМ на нивните веб страници. Затоа што, Ѓорги, јас нема да се согласам со тебе, дали мислите дека една компанија како Peugeot, како Витаминка, која што на своите реклами има деца, дава производи, рекламира производи, произведува производи за деца, наменети за деца, би се рекламирала, например, на медиум кој што промовира насилство, мизогинија, промовира тероризам. За мене сметам дека и во дури во светот на маркетинг агенциите и на маркетинг агенциите дека постојат некои етички правила. Мислам, тоа е прво. Знам дека постојат, значи јас не сум експерт во таа област, меѓутоа запозната сум со тоа дека постојат такви правила. Меѓутоа, кога зборуваме тука за огласувањето, во овие медиуми се повикуваме на обштествената одговорност на овие компании, кои што и самите се декларираат дека се обштествено одговорни.
кон граѓаните на кои што им ги продаваат своите продукти. Тргнувајќи од тој постулат, значи, не може да се рекламираат големи компании, некои од најголемите компании во Македонија, брендови, изградени брендови во медиуми кои што шират дезинформации, лаги, кои што по некои, да кажеме, стандарди може би не би требало да се наречат медиуми во однос на формата и содржината која што ја пласираат. Толку. Фала, Весна. Петрит, веднаш, мислам дека гори од желба да одговори. Но, сепак, тука повторно доаѓаме до... Видете, ние предпоставувам дека суштински сите ќе се согласиме дека мора да има некаква етика и веројатно има и правила, но често пати ова што го кажа Ѓорги е сурово констатирање на реалноста, дека бизнисот се води од бројки. Е сега, што би можело и во суштина било каква интервенција на државата во оваа смисла, например, би било сериозно нарушување на некои други слободи и права. Затоа, во тоа што зрели или развиени демократски обштества го прават, тој притисок се појавува преку јавноста. Например, кога имате вие на некоја телевизија некој спикер ке каже нешто несоодветно. Тоа не е обврска, не чувствува обврска собственикот да го трне од екран. Ке се создаде јавен притисок и под притисок на губење на публиката, собственикот или уредникот ке донеса таква одлука. Под притисок на губење на консументи или на корисници на одредена услуга, производ и така натаму, компанијата ќе одлучи да не рекламира во одреден медиум. Сепак треба, тоа се механизми кои што се во наа сфера на, како да речеме, на фрикции кои што се случуваат во јавноста. Не може, мислам дека би било пререстриктивно да се преземат чекори каде што, например, ќе им речете на огласувачите или на Стопанската комора, е сега вие ќе рекламирате само во овие медиуми, затоа што тоа е правно неиздржано и ќе падне на Страсбур. А тоа што треба можеби општеството да се направи да го создаде е критичка маса или луѓе кои што размислуваат критички, кои што секогаш кога некоја компанија или некој медиум ќе направи нешто неетичко или ќе говори со јазикот на омразата, јавноста ќе се дигне и медиумот ќе мора да направи корекција или компанијата ќе мора да направи корекција доколку не сака да ја изгуби публиката или потрошувачите. Така функционира, мислам дека со децении наназад во развиените општества, не е тоа пишан механизам, тоа се општествени узанци до кои што треба да дојдеме. Дали сметате, еве прашање за сите, да се еве мислам и некој вид брейнсторминг. Дали има смисла овие напори кои што ние често ги насочуваме кон одредени целни групи за зголемување на медиумската писменост, а во делот на медиумска писменост спаѓаат и човековите права и одговорности и обществените последици, затоа и говорот на омраза е една од темите која што е дискутираме. Дали сметате дека би имало интерес кај бизнис заедницата, кај стопанските комори и слично, да се едуцираат бизнисмените одговорни за огласување во за овие аспекти, за препознавање на квалитетни медиумски содржини, па и за етичките аспекти, кои што потоа може да доведат до нивно, да речеме, колективно зголемување на обштество, или поединечно зголемување на обштествена одговорност, бидејќи баш гледаме дека може да ги споредиме извештаите од вашиот мониторинг, дали компанији кои што себе си се прогласуваат за обштествено одговорни и работат токму со осетливи групи како деца, рекламираат токму во медиуми кои што се ширители на дезинформација и говор на омраза како една од најстрашните форми на дезинформирање. Да,
Има едно прашање, јас ќе се сложам и со Весна, не дека не се сложам дека нема етички стандарди. Значи компании што што работат на пазарот и прават реклами, тие највнимателно со највисоки етички стандарди ќе ги проверуваат своите реклами, во нив нема да има говор на омраза, ќе бидат политички коректни и така натаму. Прашањето е при изборот на медиумите како ќе ги етикетираме на некој начин, да кажеме, медиумите на кои што, на кој механизам ќе го искористиме за да имаме препорачани или непрепорачани медиуми. Тоа е само прашањето. Затоа што големите компании, во нашава земја, огласувачи се оние истите кои што се огласувачи и во Велика Британија и Соединетите држави и така натаму во целиот свет, ги имаме сите големи компании како Unilever, Procter & Gamble, Coca-Cola и така натаму. И секако дека овие компании имаат висок етички стандарди во домен на нивната обществена одговорност. Тоа значи во однос на произведување на добивање на нивните производи, на начинот на пренесување на нивните услуги или производи, рекламирање и така натаму. Моментално, онака како што се поставени работите, не е нивни домен да толка степен се грижат за етичкото однесување и на медиумите на кои што тие ги спроведуваат кампањите. Како тоа да се направи, тоа е прашањето. Така, Петри Тубово каже, не можеме со закон тоа да го направиме. Така, може би единствен начин е поголема дискусија во јавната сфера и... Да, ако може само малко пояснување. Значи, воопшто не мислам дека може тоа со закон да се направи или дека треба да се направи. Мислам, чисто да бидеме прецизни. Значи, јас спомнав иницијативата на Советот за етика во медиумите за тоа што тоа е само регулација. Значи, тие разговараат со Стопанската комора за да може да се постават токму тие обштествени вредности, некои тие стандарди, нели, на што треба да се внимава кога стопанските субјекти, кога компаниите, да речеме, решаваат каде треба да се рекламираат. Во таа смисла, значи, сепак станува збор за некои саморегулаторни механизми, исто како што спомна Петри, дека не можеме да ги примораме сите да го почитуваат етичкиот кодекс, ниту пак да станат дел од саморегулаторните механизми, исто и со овие другите медиуми и со компаниите на крајот на криштата. Така што останува на тоа да се одвива дебатата, да се разговара со нив, така што не станува збор за законски механизми. Само сакав да се дообјаснам. Да, само ако може да додадам, јас и исто така имам и прашање за Иван, за тоа дали од истражувањето со новинарите имаме некои сознанија на нивни сугести, како сметаат дека е подобро да се подобри медиумската писменост преку медиумите и општо. Но би сакал само да дадам еден пример. Facebook е една од најголемите компании кои што работи со огласи, која што живе од огласи, се има придружено на иницијативи покренати од Европската Унија за платформите на интернет за борба против говор на омраза, при што Европската Унија има објавено одреден кодекс на однесување, кој што не е обрзувачки, но доколку самите, значи, имаме некоја проактивност од една институција на високо ниво, која што потоа доведува до поетичко однесување на компании кои што не се обврзани со закон тоа да го прават. И врз база на тоа, мислам дека тоа почна уште од пред 2-3 години, но и дојде до промена на не само на однесувањето на одредени компании кон говорот на омраза, значи одстранување на такви криминални содржини, иако се од Америка која што не го нема тоа во нивните закони, туку дури до еден вид на надпревар меѓу компаниите која по-добро ќе се котира, бидејќи освен кодексот постои механизам на мониторинг кој што независно следи дали стварно тие компании кои што го подпишале даден кодекс и го исполнуваат тоа што го ветиле. Иван Повели, извините пре. Сакав само да додавам на оваа тема коментар 2. Во минатото имаше еден интересен случај со еден портал,
мислам, ја нема да го именувам, мислам дека сите ќе го препознаат, каде што собственикот на својата веб страница ставал логоа и реклами од одредени економски субјекти, компании, и буквално кога му се, кога информацијата ќе стигнала до собствениците на компаниите, тие му се јавувале да го господинот да ги тргне логоата од својата веб страна и тој им барал донации, спонзорства, финансиски услуги. Така што мислам дека овој интересен куриозитет кој што исто така треба да се има предвид и да се разгледа и да се преземат мерки соодветни, нели, тука пред се државните органи, мислам, треба да реагираат, особено овие за кривичен прогон, нели, такви пракси да се сосечат во корен. Иако рака на срце, морам да признавам дека е тоа многу иновативен пристап на рекетирање, меѓутоа постои тоа. Чисто вака го нафрлам во дебатата како куриозитет, а Филип, во однос на прашањето кое што го постави, дали медиумските работници дале одредени коментари и сугестии за подобрување на медиумската писменост помеѓу новинарите, да, и тоа е нотирано во истражувањето, велат повеќе обуки, меѓутоа и повеќе предмети, барем еден формален предмет во курикулумот за време на студиите по новинарство. Тоа се вака некои два импута кои што ги добивме. Имаме рака дигната од Виолета. Повели Виолета? Повелете? Знаете, говориме за медиумска писменост и кај медиумите, медиумска писменост во образовниот систем во Македонија, во формалниот. Сакам да подсетам на првото истражување кое што го спроведе Критинг, а тоа е за медиумската писменост кај бруцошите, тие беа целната публика. И мене ме фрапира еден факт кој што медиумите не сум сигурна дека го знаат, а јас би сакала да се расшири, а тоа е дека младината, над 70% од младината, значи говориме за лани беа бруцоши, оваа година би требало да бидат втора година на факултет, младите над 70% не гледаат линеарна телевизиска програма. Гледаат се она што е на платформи, посебно не гледаат домашна телевизиска понуда. И тука се поставува прашањето, ако тие се нашата иднина, нели говориме за 20 годишници, кому му се обраќаат телевизиите и овие традиционалните медиуми во нашава земја? Јас за некоја година ќе дојдам во оние што се 60+. Па јас следам on demand и она што јас сакам да го гледам или да го слушам, а замислете ги овие 20 и нешто или 30 и нешто. Мислам дека следниот чекор што треба да се направи, тоа е да се покрене свесноста на медиумските професионалци, на радиодифузерите, на менеджментот и на продуцентските куќи, дека за многу брзо време со традиционалниот пристап на радиодифузија немаат кому да му се обратат. А ние говориме за медиумска писменост и меѓу медиумските професионалци, ова конкретно, но говориме и за потребата од медиумска писменост кај младата популација. Негдека, дали во пристапот или во чекорите, во хронологијата, што треба прво да се направи, мислам дека ќе треба да поразговараме на малце пошироко ниво, но со вклученост и на менеджментот и на професионалците од традиционалните радиодифузни медиуми. Ако вам над 70% од младината не ве гледа во традиционалниот пат, не знам што треба понатаму да се направи. Благодарам, толку имав. Благодарам, Виолета. Дали имаме други, професорката Жане, повелете?
Само колку да ги допрецизираме работите, јас се сеќавам на тоа истражување минатата година, заедно го презентиравме со големото мапирањето. Значи, тоа беше меѓу студенти, бруцваше рече Виолета. Значи, да пазиме да не генерализираме нели, од едно истражување. Значи, мапирањето покажа дека младите доминантно, најмладите категории се, се информираат од постови на пријатели на социјални мрежи. Сега, овај Ѓорги го презентираше тоа, паралелно со телевизијата како доминантен избор. Паралелно. Значи, уште по-страшна е работата. Не се ни информираат од медиумите. Не разбирате? Од пренесени, од втора рака, од трета рака, од... Ама сега, секој е медиум, не? Секој е изборна информација. Бидејќи за мене, ако се информирам од социјални мрежи, тоа е изворна информација. Значи, проблемот е многу поголем. Дезинформациите се шират, значи, на различни платформи. Ако се медиумите една платформа, социјалните мрежи се друга платформа, други извори на информирање, пријатели, пир групи и едно друго, значи, процесот е огромен, широк и, како што беше речено, бара широка, широка акција, интервенција во различни домени, од образование до кампањи и така натака, ама тоа да не го повторам, тоа го правиме, нели, во рамките на мрежата за медиумска писменост. Трендовите се разочарувачки, ако гледате, ако е таа најмладата популација која доминантно од постовите на социјалните мрежи се информира, значи таа од 16 до 19 години, тоа ќе продолжи. И во моментов повозрасните не, ама тоа ќе продолжи. За нив телевизијата е секундарен избор. Не мислам дека беше околу 50% телевизијата, а ова беше доминантен избор за таа најмладата возрастна група. Значи, како ќе надоаѓаат генерации, така ќе навиките уште повеќе ќе одат во, како да речам, негативна насока. Тоа. А може само една кратка реплика, се извинувам за Жане. Жане, јас ги земам во предвид и оние презентации на истражувањето во Авму ланските денови на медиумска писменост. Страшната работа е тоа што нашите телевизиски куќи со програмите што ги нудат немаат гледаност кај младата популација, без разлика дали тие се користат како извор на информации или за забава или за гледање филм. Факт е дека традиционалните медиуми, линеарните програми и кај младата популација, но веќе старосната граница се зголемува, не се гледаат. Погледнете колку имаме претплати на Netflix. Од Македонија. Тоа се, Виолета, извини, значи нелинеарните сервиси се користат за забавни содржини пред се за филмови гледање. Ако збориме за избори на информирање, тоа е друга работа. Ама и за се нешто. Муабетот ми е кому му се обраќа Телма, Канал 5, Мрата, Алса, Тем и така натаму. Лека полека публиката нас ни ја снемува. Тоа ми беше поентата, а ние се обидуваме медиумска писменост да воведеме. Да, ако ги споредуваме, да речеме, читаноста на вестници или на радија од разни истражувања кои што биле на некој примерок, национален од последниве години, може да видиме дека одредени медиуми, би се рекло, им одумира публиката. Но Насер Салмани имаше дигнато рака, па потоа Иван и Петрит. Повелете. Филип, ја не го слушам. Јас не го слушав ни Филип. Да, сега ни Филип не го слушам. Филип, ме слушаш? А, јас да, ве слушам само... Не го слушаме овај Насер. Да. За жал, и ни јас не го слушам Насер. Насер, да, нека ги изгледи слушалките, пошто очигледно има, нели, ради тоа не се... Не се, мене од компјутер нека ги изади, па така ќе се слуша.
Нека се обиде мјутан мјут на микрофонот. Знае понекогаш да прави проблем. Ај сега unmute. Ајде. Насер, не слушаш? Мислам ние не те слушаме. Не слуша бидејќи направи мјут и unmute, ама нема не му работи микрофонот. Имаш проблем со микрофонот, може треба слушалици да ставиш. Ето. Не знам. Не слушам ништо од таа страна јас. За жал. Чекайте, ќе го исклучам ова interpretation да видим. Ај поробај пак Насер, кажи нешто. Не, не е од наша страна. Да проба да се логира пак, лив чет, па пак да се логира. Ако може излези, влези Насер, би било, тоа не е задна опција. Не... Компјутер диската логика да се ресет, да се направи. Добро, за тоа време, Иван Повели кажи додека да се врати Насер, ако... Да, ме инспирира и Виолета и професорката, бидејќи кога се повика на истражувањето за првата година, уште еден интересен податок би сакал повторно да, го ставам како тема за размислување. Во анкетниот прашалник со бруцошите, кој што го спомена Виолета, на овие млади луѓе од 19-ти на 20 години им беа поставени 4 логички задачи. Значи, многу едноставни, straightforward, логички прашања. Загрижувачки е што само 1% од нив успеаа да одговорат точно на сите 4 прашања. И исто така, многу мал процент, помалку од 10%, ако не се лажам, на 2 од 4. Сакам, поентата ми е и креаторите на информации треба да бидат свесни дека огромен дел од младата, публика одбива да размислу. Значи, тука имаме веќе сплет на системски проблеми во едукација. Фала, Иван, да видиме Насер, дали ни... Дали сега ме слушате? Да. Е, конечно, да. Изгледа имало некој, проблем. Прво сакам да ве поздравам. Кратки коментари за она... Интересно ми е тоа начинот како се делат рекламите кај нас. Имав едно две искуства кои што искрено ме оставија без зборови. Додека бе во ЗНМ имаше еден портал, додека и мене се пожали, дека Телеком ги има исклучено или симнато од листата на реклами поради некаков притисок и побарав средба со директорот некој германец, не се сеќам сега како се викаше би Австрец. На средбата и човекот ми потврди. Меѓутоа, а после се случи нешто друго што ја се зачудив, пошто таа информација ја сакав да ја објавам, меѓутоа па излезе дека порталот после не, сакаше да, се објави таа информација, дека, не знам, се плашеше дека наводно другите рекламери ќе имат, дека ќе изгуби повеќе рекламери, реклами од други рекламери отколку дека ќе му се помогне. Вториот случај ми е пред, нема поише од месец дена, се среќавам со еден пријател кој што има интернет портал и ми вика, имам средба со еден министер. Викам, што, работа ти со министер? Што не е новинар, не е собственик на... Вика, да обезбедам две реклами. Од какви реклами? Вика, од една фармацевска компанија и од една банка. И, нели, љубопитен, после некој време гледам на порталот да се појавија и една рекламите на една фармацевска куќа. Значи, дефинитивно политиката има влијание во начинот како се дистрибуираат рекламите. Петрет има право дека тука со закон не мислам дека не можеме ништо да направиме, ама тоа што го предлага Петрет зборување јавно во јавноста посочување на појави, мислам дека тоа може да помогне. И кратко ова како да се подобри. Ја мислам дека треба да се насочиме на три точки. Парите, ова насилството кое што е, или политика на неказнивост која што продолжува,
вие видовте во последниот извештај на Европската комисија дека 13 случаеви воопшто не се со физичко насилство против новинари не се расветлени и мислам дека повеќе треба да се фокусираме околу МРТ. Верувајте дека ако направиме некоја разлика во МТВ, ќе влијаеме и во начинот како работат приватните комерцијални телевизии. Ја сум убеден дека на тој начин ќе ги мотивираме и приватните да станат по одговорни. Затоа што не можеме ние на Сител, на Канал 5, на не знам, таму да им држиме лекции. Кога МТВ ќе ја подобри медиумската содржина, тие ќе мора тоа да го следат. Благодарам. Благодарам, Насер. Дали имаме интерес, Петрит? Во врска со тоа што го кажа нели професор Трпевска и Виолета и Иван, значи, како да ви кажам, медиумите кај нас, мејнстрим медиумите, телевизиите, долго време ја сечат гранката на која што седат. Забораваат дека за да имаат публика утре, треба да создадат публика денес. Долго време телевизијата е најдоминантниот, највлијателниот медиум во нашата земја. Дури бевме едно време и не бевме меѓу топ нации во светот кои што гледаат телевизија. Верувам дека се уште и сме, може би, таму некаде при врвот. Но што се случува? Се случува ерозија на квалитетот, кое што е под директно влијание на тоа што телевизиите не се онакви економски гиганти какви што беа порано. Ако цената на секунда реклама порано била помеѓу 50 и 100 евра, во ударните термини на националните телевизии, сега тоа е не 10 пати, 20, 30 пати помалку. Цената на секунда реклама во телевизијата се движи околу 1, 2, 3 евра максимум. И сега кога вие имате таков драстичен опад на клучниот генератор на одржливост на една медиумска компанија, нели тоа е некаков приход од реклами. Или вториот начин е приход од претплата. Тогаш ние ова го констатираме со години во разни медиумски организации дека тоа отвара врата за некаков прилив од друга страна, но поради тоа вие ќе мора да одговорите со благонаклона уредувачка политика, така? И сега во тој простор ви влегуваат еден куп на нови медиуми кои што апсолутно не ни се обврзани да ги почитуваат законските правила што мора да ги почитуваат телевизиите, бидејќи тие сепак се регулирани со закон. Продукцијата е далеку поевтина, публиката веќе природно е свртена натаму, значи младите, па не само младите, видовме од истражувањето што го покажа Ѓорги, луѓе до 50 и кусур години имаат такви навики да се информираат и од онлайн сферата. И сега, како одговараат мејнстрим медиумите? Наместо со приклучување кон вакви иницијативи за медиумска писменост, за продукција која што ќе создаде критички граѓани и така натаму, затоа што тоа на крајот на денот работи во нивната полза. За да постојат понатаму, треба да имаат едуцирана публика, бидејќи неедуцираната публика не ги сака таквите медиуми. И треба да работат на критички ум, да имаме луѓе кои што критички размислуваат, затоа што најголем дел на подпаѓањето под лажни вести и дезинформации не е толку и не едуцираноста или неинформираноста. Ние пред неколку дена имавме лажна вест за дека Анди Байрам ќе биде погребан во алејата на Великани, на кој што падна луѓе со по 30 години искуство во новинарството. И не е прашање на неедуцираност или пак на некаков генерацијски јас. Да речеме, младите знаат многу добро да ја владеат технологијата, но го немаат искуството, а повозрасните го имаат искуството, не ја владеат добро технологијата. Мислам дека клучната работа на која што треба се работи е тоа што се нарекува пристрасност од убедување, confirmation bias. Луѓето ги гледаат оние медиуми, ги следат оние содржини што се врзуваат за нивните верувања.
И затоа ние секогаш ќе имаме публика која што ќе следи такви сензационалистички медиуми, затоа што едноставно тоа таа публика и го бара и го сака да го слушне, за да и ги потврди однапред вкаменетите верувања кои што се изградени во семејството, низ образованието, низ јавната сфера и така натаму. Значи, треба по-конзистентни, по-долгорочни процеси за воведување на медиумската писменост, не само во медиумите, не само во образовниот систем, не само кај сите актери кои што учествуваат во јавната комуникација, затоа што тоа ќе работи на тоа да имаме можност да дискутираме на консолидирани медиумски платформи, да добиваме квалитетни информации, добро продуцирани и така натаму. Ако не, ако немате публика која што бара квалитет, имате континуитет во оваа експлозија на портали, а сериозните медиуми ќе ги снемува еден по еден. Уште само една поента. Видовте пред неколку недели, мислам дека излезе информација за робот кој што веќе пишува текстот. Нека размислат медиумските работници, тоа е сега во оваа фаза, за неколку години каде тоа ќе дојде и кого тоа ќе замени. Почнувајќи пред се од овие несериозните, затоа што тоа е замена за она лепеза или универзум на портали од еден човек. Тој човек нема да биде потребен. Ке му задавате на роботот или на машината за пишување клучни зборови, што треба да направи, он ќе ви го напише текстот. Артифицијалната интелигенција ќе доведе до нова експлозија на лаж на медиуми кои што ќе бомбардираат со лажни информации. Исто така, артифицијалната интелигенција ќе може да се искористи за да се детектира тие преку патерни или преку кодови, употребени зборови и така натаму. Затоа, мислам дека не само што медиумската сфера е малку надвор од времето и од контекстот во кој што живееме, треба да направат еден квантен скок за да стигнат во денешната реалност, а потоа сите заедно да се консолидираме за предизвиците кои што допрва ни престојат. Фала Петрит, да, овој... Извини, Филип, молим ти, извини, само една реченица. Петрит, извини, тоа примерот со Анди Байрон, као доказ за тоа дека образованието не. Не, студиите, сега имаше скоро објавени студии во Велика Британија за поврзаноста меѓу образованието и верувањето во теориите на заговор. И те како е потврдено дека степенот на образование придонесува, знаеш, покрај критичкото мислење, само као дополнување. Влие, но ние видовме тука во случајот со конкретниот пример. Значи, излезе дезинформација преку соопштение на партија. Од повеќе луѓе кои што долго време се во новинарството, слушна став дека соопштение на партија е факт. Јас мислам дека соопштение на партија не е факт, туку е став. Ако не се сменило нешто во меѓувреме во светот во кој што живеат. Да, благодарам. Изнесува ставови, факти изнесуваат надлежни институции, научници и така натаму се знае кој комуницира факти. И сега, простете, ама мислам дека се соочуваме со првата, една од причините зошто продираат лажните вести е спуштање на гардот. Значи, едноставно ова бомбардирање со лажни вести, вие едно време, колку и да сте висок професионалец од оваа класа, ќе го спуштите гардот, затоа што едноставно немате време да трошите толку многу на евалуирање и реевалуирање на содржините. Треба да живеете, треба да работите. Не, ја мислам дека решението е во способувањето на луѓето да направат образци на информирање во кои, значи, ќе селектирам јас кредибилни извори кои од кои редовно ќе се информирам, не да го спуштам. Да, луѓе спуштаат гарти и не прават, ама тоа не е проверено. Решението може да биде дефинитивно и во подигање на ниво на образование и на критичка свесност и мислење и свесност за тоа дека ја морам да имам такви навики на информирање, значи да барам од кај да се информирам, кредибилен да ми е изборот. Значи да сум свесна да го тоа да ми да биде дел од мојата дневна рутина. Апсолутно се согласувам. Сите ќе се согласиме дека е исклучително важно луѓето, сите конзументи на медиумските содржини да ги усвојат овие навики на проверка на факти и слично. Па дури јас од таа страна
би се прашали дали кај нас е дојдено време за нешто што во Америка постои веќе некој време, она го викаат truth in advertising, односно обврска во рекламите да не се лаже, но тоа е веројатно тема за друго, за многу поширока дискусија. Би ги замолил нашите, бидејќи веќе помина доста време, иако дискусијата е многу динамична, и баш заради тоа, би ги замолил нашите панелисти поред, ако може во рамки на една минута, секој од нив да ги даде она што смета дека е најважното како сознание од досегашната, од овие истражувачка дејност, и препораки за што мисла дека треба итно да се направи за да се подобри и да се унапреди медиумската писменост. Ако може, повелете. Или, Владимир? Нема проблем, јас ќе бидам многу краток. Со оглед на тоа што навистина сме ограничени со времето, само би потенцирал итна промена на курикулумот на студиите по новинарство на државниот универзитет. На сите државни универзитети во држава следа таа практика и обрнување поголемо внимание на не само на медиумската писменост како тема и како сплетна вештини, туку и поголема пракса за идните новинари, бидејќи голем дел од академската заедница, а и новинарите потенцираат дека влегуваат во новинарските води недоволно практично подготвени. Благодарам и поздрав до сите. Фала, Иван. Повели Весна. Овака, значи, треба да сватиме дека медиумската писменост е вештина на доживотно учење. Значи, тоа е нешто што целиот живот го учиме. И баз заради тоа не треба сегментирано да го сватиме. Значи, тоа е вештина која треба да почнеме да ја учиме од најрана возраст, да ги учиме децата, да почнат да разбираат децата, критички да размислуваат децата. Значи, за тоа сакаме, за тоа е целиот овој напор, сите овие напори што ги правиме со години, Петрит знае колку години работиме, сме работеле заедно на Македонскиот институт за медиуми во оваа област. Значи, десетина години се обидуваме да го внесеме, да внесеме медиумската писменост во образованието од најрана возраст. И мислам дека конечно треба образованието да се реформира и да го фати, како се вика, трендот образование на 21-виот век, затоа што ние сега имаме образование на 20-тиот век. Нашето образование, барем, има некаков си модел заглавен во 20-тиот век, каде што меморираме, се уште меморираме фактографски податоци. И уште нешто за изворите. Јас се согласувам дека, мислам дека тоа е, мислам, многу е важно сите ние да научиме што е кредибилен извор, да научиме како да ги разликуваме, да разликуваме вистината која што може да има, секој има своја вистина, нели? Меѓутоа има факти и има други информации. Меѓутоа во целата оваа ситуација, значи сите оние со Жане имаме овие неколку дена еден термин, викаме Facebook omnivori. Луѓе кои што се што примаат од Facebook, се што ќе дојде, значи се подготвени да го примат како здраво за готово. Значи, мораме да се приспитаме дали маските навистина штитат или не штитат, дали вакцината навистина содржи некои нанопартикл со кои што ќе начипираат, дали 5G навистина е штетно. Значи, мораме тоа се работи кои што има научници кои што ги истражуваат. Не можеме да се држиме само до интернет и до Facebook информирање. И тоа се учи од почеток, од прво одделение. Децата кои ќе почнат да размислуваат со своја глава. Треба ги научиме да размислуваат со своја глава. Фала, Весна. Ѓорги, повели. Добро, ја ќе се сложам со претходните говорници. Медиумската вештина, медиумската писменост е една универзална вештина во современово живење. И ние и преска Виолета ја зачна таа дискусија медиумите домашни или интернет и така натаму. Значи, ако јас би инвестирал во публиката, во идната публика, значи во образованиот систем, затоа што
медиумската писменост, односно начинот на, на пристап до информациите и критички пристап на информациите како принцип усвоен е подеднаков дали пристапуваме на информации добиени од Facebook, од локалните телевизии или word of mouth. Така да јас првенствено би инвестирал во, во публиката, односно во образовниот систем и во сите други механизми кои што, кои што ги имаме. И тогаш можеме за една здрава разумска популација да зборуваме со која што и медиумите нема да можат така лесно или преку медиумите нема да може така лесно да се, да се манипулира, да го употребиме тој збор. Благодарам, Ѓорги. Петрит, дали имаш ти твој заклучок за најитните аспекти? Мислам дека медиумската писменост веќе државата подолго неколку години дискутира околу пристапот, мислам дека тука се кршат копијата и дека многу брзо ќе се воведе. Јас би сакал да видам и интердисциплинарен пристап, и посебен предмет, би сакал да видам и медиумска писменост присутна во учениците формално преку мајчиниот јазик, односно предметот мајчин јазик. Мислам дека сите три стратегии треба да се употребат одеднаш. Второ, мислам дека медиумите треба да учествуваат посериозно, поангажирано, суштински во процесот на медиумско описменување на граѓаните, бидејќи без нивно учество во тој процес, тие ќе ја изгубат не само смислата на своето постоење, туку ќе изгубат публиката и ќе го изгубат бизнисот. Ќе едноставно needуцирана публика гледаме каде оди и какви медиуми следи. Не се тоа сериозни редакции кои што имаат скапи продукциски формати. Трета работа, државата и институциите мора да се вклучат не само преку образовниот систем, туку треба се вклучат и преку овозможување на, на амбиент во кој што јавната комуникација ќе се одвива без таа да ги загрозува основните човекови права. Тоа значи дека во рамките на, на Европската конвенција на човекови права, во рамките на тие ограничувања кои што се таму напоменати, мислам дека треба да, да се создаде ново парче на легислатива која што ќе ги адресира прашањата на злонамерните дезинформации кои што доведуваат и до сериозни последици во реалноста. Зборуваме доколку се шират дезинформации кои што ја повредуваат сигурноста на граѓаните, безбедноста на граѓаните, дезинформации во време, во времења каква што е пандемијата и така натаму. Се знаат ограничувањата, таксативно се наредени во Европската конвенција за човекови права, мислам дека тука има простор, како што направија некои држави, Германија, например, да се направи нешто кое што ќе ги оневозможи или ќе им го стесни просторот на действување на оние центри на мој, кои што дисеминираат дезинформации, мали информации или мисинформации во, во комуникацијата. Ако тоа го направиме, имаме посериозно действување во однос на говорот на омраза. Мислам дека за некоја година, две, три, ние ќе дојдеме до малку поинаква ситуација, каде што веќе ќе разговараме и за оние финеси кои што неминовно ќе ги донесе новото време. А тоа нема да бидат помалку дезинформации, за жал. И ќе ни треба многу повеќе медиумска писменост за да ги, за да ги детектираме и да не паднеме, да не бидеме нивни жртви. Благодарам, Петрит. Јас само би додал дека имаме исто така и во чатот една важна, како би се рекло, важен прилог од Лидија Јанчовска, која што вели, ќе ја цитирам, и мислам дека го сумира и она што го зборувавме од многу аспекти, дека новинарството има правила, информација без ставови на засегнати страни и без да е проверена од три избори не е релевантна информација. Филата треба да посочи на така наречените медиуми кои не се придржуваат до тие правила, бидејќи лажните вести му наштетуваат на кредибилитетот на новинарството, кој има исклучително важна улога во обштеството. Образованието се разбира од огромно значење. Завршувам цитат. Но мислам дека токму ваквите постапки на саморегулација и на посочување од страна на фелата, што би се рекло, на добрите и лоши примери, се дел од јавното образование. Луѓето, ако немаат од каде да видат кои критериуми треба да се исполнуваат, тие сами многу тешко дека ќе истражуваат на таа тема.
Исто така, имаме прашање кој треба да ги обучи наставниците. За сега, она што го имаме како решение на прашањето кој ќе ги обучи наставниците е заеднички напор на сите обществени сегментите учинители кои што работат веќе на таа тема. Ние веќе во одредени аспекти имаме содржини кои што се создадени на тема медиумска писменост кои што може да се прилагодат во образовниот за работа во образовниот систем, но и заедничка работа со наставниците во на тамошниот период. И од страна на новинарите, и од страна на стручњаците медиумски комуниколози, проверувачи на факти, новинари, и мислам дека тоа е она што единствено и може да се направи. Иако имаме соработка и со институции кои што се бават со едукација на новинари, кои што верувам дека ќе бидат спремни да ја надградат својата работа или да ја споделат, особено ние веќе имаме контакти со пријатели од странство кои што имаат такви содржини. Било која од организациите која што е тука представена. Така што, ако немаме уште некое сознание или потреба за интервенција, јас би го заклучил денешниот панел и би ве поканил на другите настани од неделата за медиумска писменост. Утре ќе имаме исто повторно во рамки на Критинг уште еден настан од 11 часот за борбата против дезинформација. Тогаш ќе бидат представени прелиминарните резултати од уште една истражување кое што го прават колегите од Евротинг, но и од истражувањето на СЕМ за улогата на саморегулацијата во текот на пандемијата. Исто така ќе имаме учество и од представници на кабинетот на премиерот, односно од владата на Република Македонија, кои што се бават со борба против дезинформации, како и од нашите директни искуства од метаморфозис и од проверка на факти. Темава е огромна и бидејќи има огромен интерес да ја продолжиме дискусијата, ние без разлика што неделата за медиумска писменост ќе заврши, јас ќе ве поканам да се собереме во ист состав и по проширен на наредни вакви настани, за да дојдеме до што е можно по добри решенија за сите овие предизвици кои што не мачат сите како и како индивиду и како општество. Ви благодарам многу на учеството и на вниманието и останете со здравје, чувајте го здравјето, тоа е најважно сега, па се друго ќе решиме ако треба и сите недостатоци понатак. Благодариме на поканата, Филип. Хвала многу, Филип. Поздрав до сите. Поздрав до сите. Поздрав до сите. Чао.